Вести на Канал 8, добар ден. Поранешните вработени во индустријата Ruhen International Technologies се незадоволни од темпото со кое се одвива продажбата на капиталот во фабриката. Се собраа на мирен протест пред основниот суд, барајќи средба со стечајниот управник и претседателот на судот. Неколку месеци по завршувањето на стечајната постапка и одлуката на собранието на доверители за продажба на капацитетите на фабриката, поранешните вработени во индустријата за автомобилски делови Ruhen ИТ се во исчекување на понатамошната судбина на фирмата. Двата неуспешни огласи на кои не се јави ниту еден заинтересиран за некој од трите пакети што се продаваат, велат ја подига нервозата кај сите и не знаат како понатаму ќе се одвиваат работите. Се обиделе да контактираат со стечајниот управник Драги Димовски од Струмица, но безуспешно. Ништо немаме оттечајна информација што е со фирмата, додека е стигна состојбата, дали ќе се продава или како ќе се продава, што ќе биде тоа, немаме никаква информација. Дел од работниците се организираа на протест, најпрвин пред влезот на фабриката, а потоа и кај основниот суд. Бараа средба со стечајниот управник, но наместо него во судот ги прими претседателот на судот и судијката која ја водеше стечајната постапка. Им се пожалиле дека премногу долго се развлекуваат термините на огласите за продажба на имотот на Ruhen. Вториот оглас заврши на 4 мај, а третиот веќе е пресакажан дури на 19 јуни. И тоа собранието на доверителите тек треба да се состане на 19 јули за да се донесе некаква одлука кој ден и под кои услови да се распише новиот оглас. Тоа беше работата која нас ни иритираше и за која сакавме да добиеме информации. Нашето укажување беше таму дека тие рокови треба да се нормално законот да биде спазен, меѓутоа роковите колку е можно да бидат пократки. Поранешните вработени во Ruhen бараат периодот меѓу два огласи за продажба наместо 1 месец да се скрати на 2 недели. Рекоа дека поголем дел од нив се е во сериозни години кога тешко можат да најдат друго вработување, па целата надеж ја гледаат во успешното продавање на фабриката. Додадоа дека повторно ќе се соберат кога собранието на доверители ќе одлучува дали ќе ја намали почетната цена и како ќе се одвива продажбата. На претходните два огласи Ruhen се продаваше во 3 пакети. Првиот, во кој влегуваат градежните објекти, опремата и алатите, се нуди по цена од нешто помалку од 5 милиони евра. Вториот пакет, односно залихите на готовите производи, суровини и репроматеријали, се нудат за 400.000 евра, а транспортните средства кои го сочинуваат третиот пакет се продаваат за околу 70.000 евра. Завршната сметка на Центарот за развој на Источно-Планскиот регион покажала минус на приходната страна. Половина од општините должат пари, односно не ги платиле обврските за финансирање за тековното работење на Центарот. Без парицата во половина од 11 општини во Источниот регион ги остави должни кон Центарот за развој на регионот. Некои помалку, некои повеќе, а сите заедно не платиле околу 16.000 евра, колку што покажала завршната сметка за минатата година. На списокот на оние што не платиле ги нема поголемите општини Штип и Кочани. Заедно со нив се и некои помали, како Зрновци и Карбенци. Од друга страна пак, најголеми должници се општина Виница со неплатени 3200, Делчево со 2800 и Пробиштип со 2600 евра. Од соседните општини долг има и општина Чешиново Облешево во висина од околу 1200 евра. Финансиската состојба во која се наоѓале минатата година ги оневозможила да си ја платат обврската. Токму поради тоа, на состанокот на Советот на градоначалници од регионот, што се одржа на Пониква, меѓу другите точки се разгледуваше и прашањето за финансирање на тековното работење на Центарот за развој на Источниот плански регион и кофинансирањето на проектите. Побарано е од градоначалниците да изнедат можност обврските да ги платат во што пократок рок, за да се овозможи нормално функционирање на Центарот. Тие пак велат дека не бегаат од обврските. Јас, како нов градоначалник, сите обврски што се наследени од претходно во смисол на соработка, посебно со Источно-Планскиот регион, се надевам че продолжиме и нема да имам прекин во соработката. Стоам за договорот со Источно-Планскиот регион и нема да има проблем, мислам, од моја страна. Покрај минатогодишните, две од општините во регионот имаат заостанат долг од над 2000 евра уште од 2011 година.
Финансиското оптоварување за нив е поголемо, но не ги ослободува од обврската. Инаку, Центарот за развој на Источно-плански регион во 2012-та реализираше 6 проекти, вредни 200.000 евра. Во тек на реализација се уште 2, чија вредност е околу 32.000 евра, а за годинава поднесена апликација за уште 3 проекти со вредност од 240.000 евра. И во Кочанската болница има жени кои годишно абортираат дури 3 пати, покажува статистиката. Со новиот предлог закон за прекинување на бременост, таа можност им се скратува. Се зголемува и обврската на матичните лекари кои ќе имаат обврска да водат евиденција која жена колку абортуси имала во текот на годината. Кочанки не се против предлог законот за прекинување на бременоста, покажаа анкетите на Канал 8. Бројот на абортуси соодействува со бројот на раѓања во Кочани, информираше раководителот на гинеколошкото оделение од Кочанската општа болница доктор Фонзи Јуруков. Во текот на 2011 година во болницата во Кочани биле извршени 184 абортуси, за во 2012 да се намалат за 22 абортуси и бројката изнесува 162. Во тековната 2013 година до 30 мај се извршени 81 абортус. Доктор Јуруков додава дека абортуси бараат и млади и повозрасни жени, а меѓу тие што досега абортирале има и малолетни девојчиња за кои се бара согласност од родител. Имало и такви кои абортираат повеќе од 3 пати годишно. Со новиот предлог закон, бременоста ќе може да се прекине само еднаш годишно. Доктор Јуруков за тоа не сакаше да коментира. Само потенцираше дека и да се изгласа новиот закон, кочанските гинеколози ќе постапуваат по него. Тој рече дека ако биде донесен новиот закон, матичните лекари ќе имаат задача да водат евиденција дали жената која дошла да абортира во текот на таа година имала направено абортус или не, затоа што пред да се оди на интервенција абортус се зема упат од матичен лекар. Кочанки не се против новиот предлог закон. Повеќето кои ги анкетиравме велат дека не треба ниту еднаш годишно да се извршува абортус. Не знам, тоа си е лична определба на секоја личност, нели, на секој индивидуум. Дали треба се дозволи повеќе пати годишно жени? Не. Зашто? Па тоа за здравјето на жената. Во текот на годината еднаш, и тоа е многу више со здравјето, кој што не е добро. Еднаш може или не може и тоа. Не треба се абортира бидејќи е лошо абортирањето, а камале повеќе пат. Не би требало. Не би требало и да абортира. Да се ги чуват дечињата. Нели? Тоа е голем грех за секој човек. По мое еднаш во годината и тоа е премногу. Ниту еднаш неубаво ќе биде. Моje мислење. Еднашка годишно. Тоа е многу штет. Од Министерството за здравство тврдат дека не се ограничува правото на избор на жената. Инаку, веднаш по објавата на предлог законот на ниво на држава, жени со свирежи го искажаа револтот против предлогот и побараа негово повлекување. Интервенцијата абортус во Кочанската болница се наплаќа приватно и чини 4.000 денари. Лицата од руралните средини ќе можат бесплатно да го проверат своето здравје во кампањата за бесплатни прегледи што ја организира Министерството за здравство, а ќе ја спроведува Здравствениот дом од Кочани. Министерството за здравство и Институтот за пнеумофтизиологија започна кампања за бесплатни прегледи на населението од руралните средини. Превентивните прегледи ќе се вршат во викенди од 8 до 13 часот. Во акциите ќе биде вклучено специјално возило флуоробус, во кое на лице место ќе се прават базични лабораториски анализи со кои ќе се испитува гликемија или шеќер во крвта, холестерол и хемоглобин. Ќе се прават ЕКГ прегледи, мерење на крвен притисок и тежина, а по потреба на лица со симптоми ќе се прави рентген на бели дробови. На територијата што ја покрива Кочанскиот здравствен дом, превентивните прегледи ќе се вршат на 2 локации: во Нивичани на 1 јуни и Соколарци на 2 јуни. Превентивните прегледи се прават заради статистиката која говори дека постојано расте бројката на лица со шеќерна болест, нерегулиран и висок крвен притисок, како и зголемени масти во крвта.
Во текот на раните утрински часови непознати сторители се обиделе да ја огребат златарата лира во шопинг центарот. Влегле во дуќанот на поранешно фризерско студио, откаде ги отстраниле безбедносните камери. Преку прозори и други препреки меѓу дуќаните успеале да дојдат до златарата, но филмската акција им била безуспешна. Најшле на празна каса. Полицијата изврши увид и трага по разбойниците. Угостителите и трговците дисциплинирани во плаќањето на комуналната такса за користење на јавни површини, но од општината велат дека досега им се прегледува низ прсти, кога во одредени периоди на така наречените шпицови за пиење кафе зафаќаат поголема површина. Кочанските угостители генерално се придржуваат кон правилникот на општината и не го узурпираат јавниот простор. Вкупната површина за која ја плаќаат комунална такса од 10 денари за квадрат дневно е 630 квадрати за угостителските објекти, а трговските дуќани користат јавна површина од 160 квадрати. Квадратурата ја определува комисија од општината, а раководителот на секторот за урбанизам Владко Димитров вели дека се забележани мали отстапки од пропишаното, но за сега не е изречена ниту една санкција. Собственици на угостителски дуќани во вечерните часови го прекршуваат овој ограничен простор и покрај тоа што нашите градични инспектори излегуваат постојано на терен, како и инспекторот кој е задолжен за задолжување на угостителските објекти. Покрај нашите реакции се дешава некои од овие по поминување на градичниот инспектор, тие ги повлекуваат своите столици, но во вечерните часови повторно се јавува надминување на површината која е определена со самата комисија за користење на угостителски простор. Димитров додава дека како општина имаат ингеренција да вршат одземање на инвентарот. До сега не се одлучиле за таа непопуларна мерка, но размислувале за такво нешто. Во вечерните часови навистина луѓето не може да поминат пешки покрај самите кафичи и затоа веќе размислуваме на таа варијанта да обезбедиме простор. Оние угостители кои го прекршуваат определениот простор за користење на јавно прометна површина, да им биде одземен инвентарот кој се наоѓа надвор од определениот простор. Димитров вели дека угостителите и трговците се дисциплинирани во плаќањето на таксата. Минатата година по овој основ во општинската каса се слеале 1.840.000 денари. Локалната самоуправа му одаде почит на Горанчо Стојков Вајчо, момчето што го загуби животот во воените конфликти во поранешна Југославија. Игралиштето во населбата Валок ке го носи неговото име. На повеќенаменското спортско игралиште во населбата Валок свечено беше откриена ознаката од како истото со одлука на општината од неодамна го носи името на Горанчо Стојков Вајчо, кој при отслужувањето на воениот рок во 1991 година трагично загина во воените дејствија во Вуковар како војник на Југословенската народна армија, а потекнува токму од оваа населба. Како жител на оваа урбана заедница и како сосед, на мене ми е денеска посебно задоволство што можеме да се подсетиме за нашиот сограѓанин и иницијативата која што ја покренаа неговите соборци, моите сограѓани од урбаната заедница, да ова мултинаменско, повеќенаменско игралиште го носи неговото име. Формалностите поминаа, на Советот се донесе одлука и еве денеска имавме тоа задоволство да ја прикачиме, да откриеме оваа табла. Измешани се чувствата кај потесното семејство на Стојков кое присуствуваше на настанот. Кај неговиот татко се уште се свежи сеќавањата од трагедијата. Болката е многу тешка, немаше тоа не повратна никога со. Само сега повеќе возбудува сега малку. Он 91 година ожени, отиде војска на 5 март, у 8 месец донесоа ми го сандак. Стојков го поздрави овој гест на локалната самоуправа, со кој се овековечи името на неговиот син и му се оддаде должна почит. Тоа е благодарност на городоначалникот, тоа е нормално, да вас подсетуват младите генерации, негови другари, тоа друго што ќе остане, друго ништо нема да остане, тоа е. Од локалните власти пак беше оставен аманет до најмладите жители на населбата да го користат игралиштето и да го чуваат споменот за Горанчо Стојков.
Дигитализацијата на телевизиските програми е во завршна фаза, а аналогниот сигнал се исклучува в сабота. Половина од телевизиите во регионот ќе прераснат во регионални, а другата половина, во кои е и Канал 8, ќе емитува програма на локално ниво. Канал 8 телевизија подготвено ќе ја дочека промената на начинот на емитување на програмата. Воведувањето на дигитализацијата на сигналот воопшто нема да влијае на начинот на кој досега се работеше, затоа што подготовките за премин од аналогно на дигитално емитување започнаа на време. Тоа значи дека гледачите кои и досега ја следеле програмата преку некој од кабелските оператори, таквата можност ќе ја имаат и во иднина. Емитувањето ќе биде на локално ниво, односно со добиеното одобрение од Советот за радиодифузија ќе бидат покриени гледачите од општините Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево и Виница. Досегашното следење на програмата преку обична надворешна антена веќе нема да биде можно. Исто така сигналот нема да биде достапен ниту преку операторот УАН, кој беше избран за да го зрачи дигиталниот сигнал. Иако граѓаните се помалку збунети што ќе се случи по 1 јуни со телевизиските програми, во суштина за нив и нема да има поголеми промени, односно без никакви инвестирања во опрема ќе можат да ја гледаат програмата. Единствено, оние што не се приклучени на некој од кабелските оператори ќе останат без програмата на Канал 8. Од фирмата Телекабел, еден од кабелските оператори во Кочани, потврдуваат дека нивните корисници немаат обврска да купуваат дополнителна опрема или така наречен сет-топ бокс уред. Менталната кампања се однесува само на терестријалните канали, значи на програмите кои корисниците ги добиваат преку антена. Сите корисници на кабелска телевизија, на телекабел, немаат обврска да купуваат никаква опрема, можат да ги следат и понатаму сите канали како и досега. Гледачите кои не се приклучени на кабелски оператор, освен што нема да можат да ја следат програмата на Канал 8, ќе мораат да набават и дополнителен уред доколку имаат од постарите модели на ТВ приемници, за да гледаат некоја од телевизиите. Инвестицијата во просек ќе ги чини меѓу 900 и 1600 денари, во зависност од квалитетот на уредот. Дигитализацијата на сигналот значи воведување во нова ера на емитувањето на телевизиската програма, што ќе обезбеди подобар квалитет на сликата и тонот, но и поголем избор за крајните корисници на услугата. Театарски представи и ликовен перформанс го одбележаа 3-тиот и 4-тиот ден од Драмскиот аматерски фестивал. Објавувањето на одлуката на жирито е закажано за сабота во 21:30. Со настапот на театарската група Словенички центар од Скопје со стрип Струп Денарија Куп во режија на Ангела Стојановска и со ликовниот и книжевен перформанс на поетот и ликовен уметник Роза Мојсовска, уметноста во костец со препреките, се заокружи и 4-тиот ден од 49-тиот Драмски аматерски фестивал. Вечерта е резервирана за меѓуопштинската организација Наглови и наглови од Врање, Република Србија, со темата Љубов во режија на Трајче Ѓоргиев и за аматерите од Средното општинско училиште Димитар Влахов од Струмица со стаклена менажерија во режија на Кире Ѓоргиев. Последниот ден од играњето на представите, во петок, љубителите на драмската уметност ќе можат да ја погледнат театарската представа приказната на Големиот господар, во изведба на Сдруженијето за култура и уметност Илоантески смокот Тетово, во режија на Марко Богдановски. На денот на објавувањето на одлуката на жирито и доделување на наградите, во чест на наградените ќе настапат студентите од Факултетот за драмски уметности од Скопје со испитната представа од трета година Соната на сеништата во режија на Ангелчо Илиевски. Објавувањето на одлуката на жирито е закажана за сабота во 21:30 часот. Сообраќајот на сите магистрални и регионални патни правци низ државата се одвива непречено, по наместа влажни коловози поради врнежите од дожд во изминатата ноќ. Поради тоа, во клисурите и засеците можни се посетни одрони, особено на патните правци Кочани Делчево, Виница Берово, поради што се можни застои во одвивањето на сообраќајот. Информација од училишниот спорт. Во пресрет на последното коло се води мртва трка за првото место во женската кошаркарска лига.
Одиграно петото предпоследно коло во училишната кошаркарска лига за девојчиња. Во првиот надпревар Никола Карев лесно ја совлада екипата на Раде Кратовче со резултат од 25-11, додека вториот надпревар максимално ја закомпликува борбата за пехарот. Кирил и Методи со само 1 поен разлика ја совлада досега водечката екипа на Малина Попиванова со резултат од 27-26. Сега ти имаат подеднаков број бодови, по 8 на првата и втората позиција, трета екипата на Никола Карев со 4, а последна Раде Кратовче без бодови. Се игра петото коло и во машка конкуренција, надпреварите се на програмата в петок. Во 13 часот се среќаваат Никола Карев и Малина Попиванова, а 1 час подоцна играат Свети Кирил и Методи и Раде Кратовче. На табелата води Свети Кирил и Методи пред Никола Карев, трета е Малина Попиванова, а последно пласирана екипата на Раде Кратовче. You are my sun, my sun. You are my sun, my sunset. Вестите на Канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно.